Најверојатно дебатата за овој ребаланс ќе продолжи во следните денови. И во следните денови ќе дебатираме за ребаланс на буџет кој беше најавуван и образложуван како најголем, како буџет со највисоки капитални инвестиции, како буџет кој е комбинација на развојна и социјална компонента, како буџет со кој се најави дека ќе започне процесот на фискална консолидација преку намалување на буџетскиот дефицит, како буџет во кој има пари за болници, училишта, градинки, патишта, чудо. Но, бидејќи најголем дел од тоа не е така, најголем дел, денес пред нас го имаме овој ребаланс. Екс-министерот Ставрески 80% од своето време при образложувањето на буџетот за 2016 година го потроши во убедување дека македонскиот бруто домашен производ има раст од 4% и со тоа раст на приходите во буџетот. Со ребалансот стапката на раст се ревидира на 2,3%, но според Народна банка постои сомнеж дека оваа стапка на раст може да се реализира. Анализирајќи ги годините наназад, може слободно да се заклучи дека ова е едно од поголемите промашувања. И нормално, според вокабуларот на власта, дека за се што е добро во оваа држава заслужна е владата, а за се што е лошо заслужна е опозицијата, така е и за ова промашување. Крива е опозицијата. Зошто е крива? Затоа што предизвикала криза. Како предизвикала криза? Објавила проект со кој ја објавила вистината за се она што се случува во Република Македонија. Така било и во 2009 година. Тогаш во 2009 имало промашување во наплатата за 400 милиони евра, тогаш крива беше светската криза. Во 2010 промашување од 180 милиони евра, крив беше тогаш Бранко, мислам. Во 2011 промашување од 180 милиони евра, крив беше некој друг. Во 2012 промашување од 300 милиони евра, крив некој трет. Секоја година промашување. Тоа го зборувавме при носењето на буџетот и затоа другите години нема да ги спомнувам. Точно е дека ребаланс се прави во секоја држава, но исто така точно е дека кај нас стана традиција кога ВМРО ДПМН предлага ребаланс, прво што се прави е да се кратат капиталните расходи, но исто така се зголемува и буџетскиот дефицит, значи се планира да се потроши уште повеќе отколку што ќе се собере. Треба уште да ја почекаме завршната сметка за 2016, за да се потврди правилото дека капиталните трошоци се реализираат со помал процент од сите други трошоци. Со тоа сликата ќе се комплетира и ќе се утврди дека и овај ребаланс е нереален. И бидејќи буџетот е најважниот документ во една земја, бидејќи од буџетот зависи целокупното функционирање на државата, на фирмите и граѓаните, со еден збор зависи целокупното живење во една земја, ние ваков лош и штетен ребаланс нема да подржи. Овај ребаланс за нас е неприфатлив, прво, затоа што како и буџетот е нереален, второ, затоа што пак се стимулираат непродуктивни трошења во голем износ, трето, затоа што го зголемува јавниот долг преку нови задолжувања и четврто, затоа што ја нема компонентата на транспарентност. Ќе почнам од делот каде се прикажани приходите. Ставката или контото 711, данок од добивка, данок од доход, од добивка и од капитални добивки, намалување за 16,6 милиони евра. И тоа е очекувано, за тоа предупредувавме и укажувавме и тогаш кога се носеше буџет. И ова, или за ова намалување, нема никаква врска политичката криза. Зголемувањето на приливите од овој данок, попрецизно од данокот на добивка во 2015, беше резултат на укинувањето на антикризната мерка. Со укинувањето на мерката, фирмите во 2015 година плаќаја данок на добивка и за 2014, но и аконтации за 2015 година. Со што логички беше, просто, едноставно, дека парите од овој данок за 2016 наплатени се во 2015. Затоа сега има кратење од 16,6 милиони евра. Значи, за најлесната, за наједноставната проекција, промашување од 16,6 милиони евра. Понатак,
Контото 714. Домашни даноци на стоки и услуги, каде најголемо учество зема популарниот ДДВ, намалување за 7,8 милиони евра. И покрај спуштањето на прагот за регистрација на фирмите за целите на ДДВ од 32 на 16.000 евра, износ кој никаде во светот го нема, најнизок е во нашето обкружување или најнизок е во споредба со земјите со кои ние на некој начин може економски да се споредуваме, значи покрај спуштањето на тој праг, каде што адвокати, сметководители, автомеханичари, сервисели, мали дучанчиња, на ситни трговци, занаечи, индивидуални земјоделци беа приморани да се регистрираат за ДДВ, има намалување на овој износ за 7,8 милиони евра. Тоа намалување, намалувањето на приходите од тој данок, од ДДВ, е директен доказ за лошата економска состојба. Понатака, контото 723, глоби, судски, административни такси, износот останува из 36,8 милиони евра. Е сега, ако приносењето на буџетот за 2016 година беа земени во предвид усогласувањата на сите закони со законот за прекршоци, тогаш овој износ, овој ребаланс денес требаше да биде коригиран. Ако со усогласувањата што ги изгласав, вие тврдевте дека казните се намалени за 50%, дека некои се намалени и за 70%, дека некаде има намалување дури и за 90%, дека тоа важи за трговци поединци и за трговски друштва, дека важи за одговорни лица во трговските друштва, дека важи за физички лица, дека важи за сите во оваа држава, тогаш прашањето е зошто овај износ останува ист. Е, сега ве прашувам, господине министер, дали овдека во проекцијата на овој износ има промашување за цели 18 милиони евра? Ве молам, ако сакате на ова прашање, одговорете. Во контото 724 други владини услови, каде што е планиран вкупен износ од 34 милиони евра или зголемување за 8,2 милиони евра, или за контото 731 приходи од продажба на капитални средства во износ од 11 милиони евра или зголемување за 4,5 милиони евра, министерот во експозето даде кратко објаснување. Ама искрено, со оглед на тоа што во минатото овие приходи се реализирале со стапка од некаде 60 или најмногу 70%, сметам дека ова се вештачки напумпани приходи. Дали е така, ќе покаже времето, меѓутоа и овие приходи го прават овај ребаланс нереален. Во однос на трошоците, тоа што беше лошо испланирано со буџетот, со ребалансот е уште полошо. Кажав на почетокот, овај ребаланс за нас е неприфатлив, затоа што стимулира непродуктивни трошења во голем износ. Ево зошто. Ако се собира неколку ставки, без да се навлегува по буџетски корисници, како што се ставките 420, патни расходи, договорни услуги, други тековни расходи, купување мебел, купување возила, планирано е да се потрошат скоро 530 милиони евра. Не дека овие средства не се потребни, но несватливо е. Надвор е од здрава логика за патни расходи да се потрошат 15,6 милиони евра или 900.000 евра повеќе од 2015 година или 300.000 евра повеќе од колку што се планирало со буџетот за 2016 година, а од друга страна да се крати на капитални трошици. Или несватливо е да се зголемува стапката за купување мебел за скоро 320.000 евра, а да се кратат средствата во делот на здравство за инсулинска терапија за цели 2 милиони евра, а сите знаеме што се случува на ова поле. Една ставка или зголемување на една ставка исто така паѓа во очи. Тоа е ставката 465, исплата на поизвршни решенија. Има зголемување од 2,5 милиони евра или скоро дупло повеќе од колку што било планирано со буџетот. Ако државата е ликвидна, како што вие тврдите, ако навремено ги исплаќа обврските кон добавувачите за стоки и услуги онака како што било договорено, тогаш се поставува прашањето зошто има зголемување на оваа ставка или зошто се планира за извршни решенија за извршители да се плати 6 милиони евра. И ова ново прашање, господине министер, се надевам дека ќе одговорите, односно ќе одговорите на прашањето дали и колку државата должи на приватниот сектор, и се надевам дека во вашиот одговор нема да ја користите она позната фраза дека тоа е податок кој се менува на дневна основа и
Ве замолувам, според последниот податок кој што имате или последниот податок со последниот датум со кој што располагате, кажете дали Македонија должи спрема приватните стопанственици. За Бог дотациите, не знам веќе колку пати зборувам од оваа говорница, 5 денари нема плюс ниту за основно, ниту за средно образование. Така да во основните училишта, како што се во струга, во зима, ај што нема тогрев, туку нема ни струја. Со буџето за 2016 и средствата за средни училишта се намалија за 60.000 евро. И на тоа укажувавме, баравме, меѓутоа со овој ребаланс и таму нема зголемување ни 5 денари. Затоа во последно време се заговара затворање на паралелки, затворање на струки, а со тоа и отпуштање на вработени, за жал, на наставници кои што имаат и по 25 и 30 години работен стаж. Тоа веќе е срамот. Тоа е брука и се надевам дека и за ова нема да обвините опозицијата. Со овај ребаланс се повторува уште една работа. Работа која стана традиција кога ВМРО ДПМ предлага буџет или ребаланс. Зголемување на задолжувањето, односно зголемување на буџетскиот дефицит. И во овој последниот, со ребалансот, дефицитот е проектиран на 3,6% од БДП и е надвор, односно поголем е и од онај предвиден со фискалната стратегија донесена од само пред 5-6 месеци. И не е само ова. Ние на стапка на дефицитот не е остварена, односно секојаш стапката е поголема отколку предвидената во 3 годишните фискални стратегии. И тоа е лоша информација. Тоа е поразителен факт. Но уште полошо е што никој во оваа држава не знае каде ќе се трошат парите од задолжување. Посебно, нормално од оваа последната, од обврзницата од 450 милиони евра со камата од 6%. Таа, ќе повторам како што кажа и сите колеги, представува класично финансиско злосторство врз граѓаните на Република Македонија. Ќе се вратам неколку години наназад и ќе прочитам какви изјави се давале кога се задолжувале граѓаните. На 18.7.2014 година евроврзница од 500 милиони евра и еве Ставрески меѓу другото што вели за оваа врзница. Средствата од оваа врзница ќе се користат за враќање на врзницата од 2005 година во износ од 150 милиони евра. Значи, 18.7.2014 година евроврзница од 500 милиони евра за враќање на врзницата од 2005. 25.11.2015 година обврзница од 270 милиони евра, Ставрески вели, ние мора да ја вратиме обврзницата од 2005 година. Значи, и со таа земена во 2014 и со оваа новата од 2015, исто образложение. И да видам докре искрен, во втората вели, дека со оваа обврзница сите граѓани, сите стопанственици, сите оние кои добиваат средства од буџетот треба да знаат дека се обезбедени средства за не пречено извршување на обврските на буџетот и Република Македонија 2016 година, спасени се платите и пензиите и во 2015 и во 2016 година. Само 4 дена подоцна, на 29.11.2015 година, задолжување од нови 100 милиони евра, сега на домашен пазар. И еве што кажал Ставрески во интервју за Алфа телевизија на 29.11.2015 година. Ако не се издадат државни записи, се доведува во прашање исплатата на платите, на пензиите, воопшто на сите редовни исплати кои се вршат од буџетот. Значи, пред 4 дена изјавил дека таа обврзница за плати и пензии, после 4 дена, на 29.11, пак сме се задолжиле за нови 100 милиони евра и пак тоа било за плати и пензии. И нормално, со последното задолжување, со последната евро обврзница од 450 милиони евра, изјава на премиерот Димитриев, евро обврзницата е за навремени плати и пенсии. Е, сега се поставува прашање. Кој лаже и кога лаже? Дали вашата цел е играње на картата на кратко паметење? Не знам. Меѓутоа, играјќи на картата на кратко паметење, Македонија или македонската економија стана
најбарзо задолжувачка. Ако во 2008 долгот по жител бил 770.000 евра, во 2016 година, после ова ново задолжување, долгот по жител е 2500 евра. Зголемувањето на долгот по жител е повеќе од три пати. Од 2006 до 2015 власта секој ден не задолжува со неверојатни 730.000 евра дневно. Секој ден. Јавниот долг и по таа променета дефиниција веќе надмина 50%. И бидејќи ова се пари што треба да ги враќаат идните генерации, економската логика и здравите политики велат дека парите треба да се трошат на проекти кои ќе ги користат и тие генерации. На капитални проекти. Капитални инвестиции ќе донесат побрз развој на економијата и на тој начин ќе се подобри економската благосостојба на граѓаните. Но наместо тоа, иако со овој ребаланс се зголемува буџетскиот дефицит, со истиот се намалуваат капиталните расходи за цели 45 милиони евра. Тоа е последната, но и најважната причина зошто нема да го поддржиме овој ребаланс. Нема да поддржиме ребаланс на влада која секој дневно преку своите економски и фискални политики негативно влијае на животниот стандард. Нема да продолжиме неекономски и неразвоен ребаланс. И ова е уште еден ребаланс за нови долгови на граѓаните, а стари маки и на граѓаните и на стопанството на Република Македонија.